Во ова издание, САД, светски лидер во крипторударство, но законодавците ја разгледуваат користа и штетата од овој процес врз климата. И во виерот на војната во Украина за убавината. 25 стилисти за коси и ногти цел ден бесплатно ги средува жителите на Бородјанка. Изработувач на виолини се надева да ја прошири традицијата од неговите предци и да ја пренесе на идните генерации. Ве водиме во Александрија, Вирџинија. За ова и повеќе останете со нас. Ке ви кажам. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. Главна вест по светските агенции дека испораките на жито од украинското пристаниште Одеса продолжија денеска. Товарниот брод Разони под знамето на Сиера Леоне беше првиот што го напушти пристаништето, носејќи пченка за Либан. Турското министерство за одбрана објави дека и други бродови ќе заминат од Украина попладнево. Турци и Обединетите нации посредуваа за договорот со Русија и Украина, конкретно на јули, за да се врати извозот на жито во услови на глобална прехранбена криза, за која светската организација вели дека е влошена со руската инвазија на Украина. Договорот предвидува безбедно минување на товарните бродови од пристаништата во Јужна Украина преку водите во Црното море, што Русија ги контролира од почетокот на војната конкретно на февруари. Портпаролот на генералниот секретар на Обединетите нации рече дека обезбедувањето жито да стигне до светските пазари е хуманитарен императив. Стефани Дуерик додаде дека светската програма за храна планира да купи 30.000 метрички тони пченица, да ги натовари и испрати од Украина на брод изнаемен од Обединетите нации. Криптовалутите користат огромно количество енергија, а како што индустријата расте, се зголемува и загриженоста за незиното влијание врз климата. Мет Дибо со детали. Овие компјутери се дизајнирани да вршат една работа што е можно побрзо, да погодат долг код од букви и броеви и да заработат биткоини. Тоа е така наречено копање на биткоини и други криптовалути. Кога ќе биде завршен, овој објект во Рокдейл, Тексас, се очекува да користи 700 мегавати, доволно електрична енергија за напојување на еден мал град во САД. Минатата година Кина ги забрани криптовалутите, делумно поради тоа што представуваа ризик за целите на земјата да го намали испуштањето на издувни гасови. САД се светски лидер во крипторударство. И сега законодавците ја разгледуваат користа и штетата од овој процес. Не можеме да ги реактивираме напуштените објекти за фосилни горива или да го одложиме пензионирањето на некои од нашите најстари, најмалку ефикасни електрани заради поддршка на енергетските интензивни активности на крипторударење. Електрана што работи на јаглен беше надвор од функција, додека фирма што се занимава со копање криптовалути ја купи и повторно ја стави во погон со користење природен газ. Како одговор на ова, легислатурата на државата Њу Јорк усвои закон за ставање 2-годишен мораториум на операциите за копање криптовалута со користење на фосилни горива. You can do this, just do this right. Во Тексас, богат со енергетски ресурси и слаба регулатива, крипторударите се подобро прифатени. Сакам Тексас да биде оаза на планетата Земја за биткоин и крипто. Најголем дел од електричната енергија во оваа сојузна држава се уште доаѓа од фосилни горива. Круз би сакал да види повеќе операции за искупување крипто, како оваа, која користи спорадичен нуспроизвод на природниот газ при производство на нафта. Но што ако е можно да се добие дигитална валута без гладната за енергија компјутерска работа? Некои велат дека е можно. Има постапка што троши за 99% помалку енергија, но треба да се почитуваат протоколите од сите страни. Етериум, втората најголема криптовалута, годинава објави планови за транзиција. Но некои критичари велат дека таа постапка, позната како доказ за влог, може да доведе до монопол, па и полош. 51% од собственоста на таа мрежа може да го пробие безбедносниот хардвер и да ги украде парите на сите други.
Додека владите се обидуваат да разберат и да регулираат оваа брзо растечка индустрија, се развива и прилагодува. Го вртиме погледот кон селото Бородјанка во регионот на Киев, што беше едно од првите во Украина што беше гранатирано од руската војска. Десетици луѓе беа убиени, стотици други ги загубија нивните домови. Сега локалците и волонтерите организираат ден за грижа за себе. Само што завршивме со реновирање на нашиот стан. Купивме нов кревет и сега размислувам каде спијат моите деца. Толку напорно работевте и сега лежите овде. 70-годишната Марија Василенко секој ден го посетува гробот на незината ќерка и зет. На 1 март русите ја бомбардирале нивната зграда. Василенко и незините внуци избегале, а незината 41-годишна ќерка Олена и 45-годишниот Сергеј биле затрупани под урнатините. Василенко не го изгубила само семејството, туку и незиниот дом. Сега живее во така наречениот модуларен град, каде собите се големи само за да соберат еден кревет, маса и стол. Но подобро е отколку да спие на отворено, вели пензионерката Ана Шморгун. На 2 март русите фрлија бомба врз нашата куќа. Некои загина, други се водат за исчезнати. Волонтерите помагаат, ни даваат храна и не поддржуваат. Сепак, тешко е. Повеќето луѓе имаат тоа што им е потребно за живот, но во град во кој преовладува тага, локалното население сега се обидува да помогне на друг начин, преку организација на ден за разубавување. Како дел од иницијативата, 25 стилисти за коса и ногти цел ден бесплатно ги средуваа жителите. Идејата е на 30-годишната собственичка на салон за убавина Наталија Вишуненко. Уживам да ги разубавувам луѓето и да ги правам среќни. Настанот во Бородјанка е комбинација од тие две работи. Од 24 февруари и сопругот на Наталија е вклучен во помошта за селото. Тој ги евакуираше локалците окупирани од руските сили и спаси стотици во Бородјанка и околните делови. А за крај на News Flash, виолината е еден од најпопуларните музички инструменти во светот и семејството на Рич Максман ги изработува веќе неколку генерации. Джун Со разговараше за занаетот и уметноста во изработката и поправка на виолините. Погледнете. Работам на трупот од инструментот, користам многу мало тесно длето за време на резбата на дрвото. Материјалот е малку незгоден, постојано се менува насоката при резбањето. Јас сум Рич Максман. Изработувам виолини, ги поправам и реставрирам. Изработувам виолина Виола Виолончело. Имам работилница во Александрија, Вирџинија. Пораснав со виолина. Почнав да свирам виолина на 3 години, учев со татко ми, свирев со него. Во моето семејство, виолината е веќе 5 генерации од доцните 1800-тите. Првата виолина на која се сеќавам беше на мојот прадедо, изработена во 1895. Ова е копија од брошурата на мојот прадедо за изработка на виолина која била отпечатена околу 1910-та. Ова им го давал на потенцијалните клиенти. Ова е слика на Отис, мојот прадедо и неговиот син, мојот прадедо Харалд. Ова е слика од неговите инструменти. Повеќето од алатките што ги имам во моментов се алатки што ги наследив од мојот дедо. Некои од нив се и од мојот прадедо. Се надевам дека со изработката на инструменти од секаков вид за сите типови на свирачи ќе можам да придонесам за светот на виолината што ќе живее надвор од мене. Исто така се надевам дека ќе можам да ја зачувам и да ја проширам традицијата што потекнува од моите предци и да ја пренесам на идните генерации. Го гледавте News Flash, јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон, следете ме преку социјалните медиуми. Пријатна вечер, се гледаме утре.